Здраво, ученици! Аз съм наставничка Лидия Арсовска от Общинското основно училище Кочо Расин Кратък. На част от по македонски язик, днеска ке учиме за байка. Байката е со наслов во шивното гранче. Ваша задача е активно да ме слушате, додека ја читам приказната, бидејќи во текот на читањето, ќе ви поставам неколку прашања поврзани со содржината на бајката. Кога ќе ја завршиме бајката, ќе извлечеме поука од неа. И на крај, како домашна задача, ќе ви дадам звезда на приказната која ќе треба да ја одговорите. Потребни материјали за овој час ми се читанка, молив и тетрадка. Сега, најпрво, потребно е да го притиснете големото купче на тастатурата, за да го стопирате видеото, додека ги земате вашите потребни материјали. Кога ќе земете вашите материјали, ќе продолжиме со часот. Се надевам дека ги земавте материјалите и да продолжиме со часот. Ајде прво да се подсетиме кои бајки ги имате учено до сега. На првата слика, ученици, која бајка ја гледате? Така, грдото бајче. На втората слика, која бајка е овој изводок? Така, значи, од пепелашка. На третата слика, браво, Снежана и седумта джуджиња. Ученица на четвртата слика, се сеќавате на ова? Да, браво, значи волкот и трите прасиња. Имаме ние учено за бајка. Дали некој сака да каже од вас, што беше тоа бајка? Браво, така. Бајка е литературна творба во која се зборува за невозможни работи, случаи и настани, а на ликовите им се дава надприродна моќ. Ликовите кои ги среќаваме во сказните се самовили, джинови, џуџиња, ѓаволи, виштерки, волшебни предмети, ламби, гранчиња и така натаму. Но ученици, за да постојат бајките, басните, мора некој да ги напиша. Так, значи најпознати творци на бајките се браќата Грим и Ханс Кристијан Андерсен. Тие ученици ги имаат напишано најпознатите бајки во светот. Кога веќе повторивме, да започнеме со приказната, бидејќи знам дека сте многу нестрпливи и очекувате да почнам со читањето на оваа бајка. Волшебното кранче. Сега активно и внимателно слушајте, бидејќи како што реков и претходно, ќе имате поставени прашања кои што ќе треба да ги одговорите. Еднаш, едно девојче пошло во шумата по јагоди. Таму сретнало една баба. Бабата му рекла, те молам, дај ми малку од јагодите. Девојчето се сожалило и дало јагоди на бабата. Бабата се заблагодарила и на одење му рекла, ти мене ми даде вкусни јагоди, а јас тебе ќе ти подарам волшебно гранче. Ајде, ученици, сега да одговориме на следниве прашања. Кого сретнало девојчето додека берело јагоди во шумата? Така, девојчето ја сретнало бабата.
Дали девојчето постапило правилно кога и дала јагоди на бабата? Да, браво! Значи, девојчето правилно постапило давајки јагоди на бабата. Со што и возвратила бабата на доброто дело на девојчето? Така, браво! Со тоа што и подарила волшебно грнче. Ученици, се прашувате ли вие какво е тоа волшебно грнче? Да. И девојчето исто така се прашувало. Какво волшебно грнче? Прашало девојчето. Вака, кој ќе му речеш? Едно, две, три, вари грнче ти, тоа само ќе почне да вари вкусна, највкусна каша. А кога ќе му речеш едно, две, три, доста вариш ти, тоа ќе престане да вари. Ајде, ученици, пак да одговориме на следниве прашања. Што можело да прави волшебното грнче кое го подарила бабата на девојчата? Браво! Така е, ученици, значи грнчето можело да вари вкусна, највкусна каша. Дошло дома девојчето и веднаш го ставило грнчето, ги рекло волшебните зборови и го ставило да вари. Кога се сварила кашата, девојчето пак ги рекло волшебните зборови и грнчето престанало на вари. Еден ден девојчето излегло, а мајката останала дома сама. Го зела грнчето, ги кажала волшебните зборови и грнчето почнало да вари каша. Се изнаела мајката, а грнчето не престанало да вари. Варело, варело и почнало да претекува од грнчето и да ја полни собата. Течело, течело, излегувало надвор. Мајката заборавила да ги каже волшебните зборови за да престане да вари грнчето. Но, за среќа, девојчето брзо се вратило дома. Ајде, ученици, да одговориме и на следниве прашања. Се надевам дека ќе одговорите и на овие прашања. Каде сгрешила мајката сакајки да свари каша во волшебното грнче? Така, таа сгрешила во зборовите. Кои се волшебните зборови со кои волшебното грнче варело каша? Браво! Едно, две, три, вари грнче ти! А кои волшебни зборови, ученици, ки ги кажеш за грнчето за да престане да вари каша? Ајде да видиме. Кои беа тие зборови? Така, браво! Значи, едно, две, три, доста вариш ти! Браво, ученици! Се надевам дека ви се допадна ова многу поучна бајка. Кога рековме поучна, кој е ученици поуката од оваа бајка? Сака ли некој да ми каже? Ајде? Браво, така. Правете добрина, бидејќи доброто со добро се враќа. Затоа, ученици, секогаш вие треба да бидете добри, послушни, да правите добрини, бидејќи добрината ваша со добрина ќе се врати. Се надевам дека ви се допадна, ученици, оваа приказна бајка. Сега за дома ќе имате да ја пополните звездата на приказната. Од звездата на приказната ќе треба да напишете кои ликови се среќаваат во бајката. Во левиот горен агол
вие ќе треба да напишете дел од текстот кој ви се допаѓа, односно дел од исто така кој не ви се допаѓа. Во десниот горе нагол ќе треба да напишете каде овој настан се одвивал, значи каде се случил. Во левиот долен агол ќе треба да напишете кој беше проблемот и како тој проблем се реши. И во десниот долен агол ќе треба да напишете кои важни настани се случија во бајката. Значи, кој настан се случи. Се надевам дека нема да имате потешкоти при решавањето, при одговарањето на оваа задача. Доколку има ништо несно, ќе ми се обратите и јас ќе ви помогнам.